Одговорно тврдам дека цијанид неколку стотици пати над дозволеното во Крива Река нема, како што тврдеше градоначалникот на 28 март. За ширење на паника во населението кривично се одговара. Дали ќе поднесам од мое лично име кривично до градоначалникот и до сите кои ширеа шпекулации и ја минимизираа работата на инспекторатот, немам одлучено. За тоа ќе размислам подоцна, откако ќе го решиме овој случај. А кривична одговорност дали ќе има булмак, одговорно тврдам дека откако ќе го добиеме официјалното вештачење, затоа што ви реков дека екоцид не се докажува со една флаша вода, сите анализи ќе бидат доставени до обвинителството, и нашите, и на Мрена кој ги има направено, и на булмак, и на градоначалникот, и последниот суд ќе го дадат вештите лица. До нас, ако стигне дека има последици врз животната средина, никој нема да биде поштеден.